Јас сум свесен и среќен во исто време што Скопјани ја препознаа посветеноста во изминативе 3,5 години. Мојата лична на политичката групација, на социјалдемократскиот сојуз и остатокот од политичката групација, а тоа е посветеноста кон градот и тоа е очигледно препознатливо кај граѓаните на Скопје. Не е моје да коментирам бројки, особено не бројки по анкети. Она што знам, она што сум убеден е дека таа препознатливост на политиките кои што се креира, таа посветеност на градот и кон решавање на проблемите на градот, граѓаните ќе ја испорачаат на ист таков, ако не и на поубедлив начин на престојните избори.